Вчера во медиумите со вознемиреност го видовме барањето за донација која што треба да достигне сума од 13.800 евра за да го спаси животот на едно мало девојче кое нема наполнето ниту една година. Стотици семејства секојдневно преку донации очајно се обидуваат да ги спасат животите на своите блиски. А само мал дел од парите кои владата на ДПМНЕ ги задзида во Скопје 2014 можеа да решат многу вакви или слични случаеви и со тоа директно би ги промениле човечките судбини. Владата очигледно затаила во спроведување на основните уставни одредби. Членот 39 од Уставот на секој граѓанин му гарантира право на здравствена заштита, а во членот 42 од Уставот се вели дека Републиката посебно ги заштитува мајчинството, децата и малолетните лица. И покрај тешката економска состојба во која се наоѓаме денес, граѓаните на Република Македонија хуманоста и солидарноста ја ставаат на прво место. Министре Тодоров, ве прашуваме зошто вие и вашата влада потрошивте 250.000 евра за само три врби и експресно потрошивте дополнителни 80.000 евра за да ја замените исушената врба со нова. А редовно одбивате да реагирате кога некому му се потребни финансиски средства за операција. Ваша уставна должност и законска обврска како министер за здравство е да се обидете да го спасите секој човечки живот без разлика на цената. Ние од ВМРО Народна партија бараме Фондот за здравствено осигурување веднаш да обезбеди финансиски средства потребни за операција на малото девојче, како и на сите останати кои во моментов не можат да се оперираат поради недостиг на финансиски средства. А воедно бараме во најкраток временски период да се издвојат финансиски средства и системски Фондот за здравствено осигурување да ги решава здравствените проблеми на сите граѓани, со што ќе стави крај на ваквите болни моменти. Министре, не дозволувајте да згаснат што туку започнати животи, кои треба да бидат иднината и светлината на оваа држава.